2-0-8 и само го гледам Дарио. Леле, викам Дарио, 2-0-8. Онака викнав. Викам, ова е невозможно. Невозможно 2-0-8. Одговорно тврдам дека нема подобар начин од спортот. Тоа се покажало, се докажало дека најдобро човек може да живе ако спортува. И на тој начин ние добиваме комплетно здраво, колку и да звучи смешно, но совршено општество. Зашо без разлика на пол, етничка припадност, политичко уверување, да, да, возраст, не е битно. Какви не гласување и диманците. Спортот е заедничкиот јазик, нема варање, нема лажење, особено трчањето. Патеки што перица, чао. Па вие го правите сега, патот го трасирате. Тоа е добро. Значи вие сте директно вклучени во она што ќе се случува во иднината. Што и да правиш, најважно е да ти е убаво. Секој ден, во секој поглед е се подобро и подобро. И види колку едноставна таа автосугестија. Меѓутоа 100% сум сигурен дека многу мал број ќе го направат тоа. Маичките одат доста добро и за таа цел се договориме да воведуваме нови дизајни од време на време. Имаме и два нови дизајна инспирирани од книгата Пирей. Овој што го носам јас е само на црна маичка овој дизајн, тој што го носи Томе е дизајн специфициран само за бела маичка. Цената е иста, нарачките се исти на Инстаграм профилот на Байкерот и Кросфитерот. Примо предајата се уште се случува во просториите на Кросфит Скопје и добивате бесплатен тренинг со секоја купена маица при примо предаја. Само донесете си опрема и најважно се чисти патики. Фала ви на сите што не поддржувате и нарачувате. Добро, спремни сме? Ајде, може. Кокан, две години? Како не сме зборале вака подкастерски. Толку ли помина? Две години помина, ама мислам дека преубава прилика и повод за да се видиме пак, да се поприкажеме што има ново и едно од најновите. Тражам твојата нова книга, трчам за тебе, па мислам да почнеме одма тука да ја разглобиме книгава. Ајде. Мал подсетник дека предходната книга, тука ни е и таа, трчањето ме учи. Така. Беше еден вид збирка на интересни твои статуси од Facebook и дополнително нешто напишано на тема трчањето те учи. Но како е сега оваа напишана? Ето така, прво ви благодарам за поканата. Еве мало интро од моја страна, точно пред две години беше сам. Да. Беше нели кај тебе дома во студио, ако можам да кажам, сега ми е драго дека се проширивте, ете и Жаре е тука, и сме во прекрасно студио, и се иде напред, и баш ми е драго за тоа, и честитки и за сите успешни емисии, инспиративни подкасти снимени до сега, затоа што навистина една плеада на успешни луѓе продефилирале кај вас, и баш човек може да ги гледа и да ги слуша сите тие подкасти, и многу да научи. Ало, така, да, да, ви благодариме и вас за се ова што го правите. Е, сега што се однесува до книгата, практично, ете, луѓето почнаа да ја читаат, нели првата, беа задоволни од тоа што го читаа и нели се наметнува тоа од старт, и супер е книга, ајде па и втора. Уште од тогаш? Уште од тогаш, да, да, да. Е, сега тоа беше период на корона, значи бидејќи првата излезе од печат, односно промоцијата, беше точно една недела пред се да се затвори. Mm-hmm. Да, и... Ете, тогаш беше и период кај што и човек има повеќе време, нели, да поминува дома, да кажам, да може и да пишува меѓу другото. И тогаш решив, окей, чим луѓе ете сакаат, им се допаѓа, баш ми е драго што е така. Ајде сега ќе напишам и втора книга. Меѓутоа овој пат свесно ќе оправам тоа. Ако првиот пат било случајно, што кажа и ти статуси на Facebook споделени на социјални мрежи од 2008 година, кога многу сум почнал, да, многу одамна, па до негде 2018. Ова беше буквално свесно почнав да го правам од 2020 година, негде март-април месец, да кажам, и траеше до 2021 година, на крајот, каде што практично ја комплетирав и целата книга, и од тогаш практично можеше да биде издадена книгата. Меѓутоа, знаете, како и се друго, се е врзано, нели, со финанси, и
тогаш разбрав дека можам да аплицирам на некој конкурс на Министерство за култура или така нешто слично. Не знаев, е викам супер, па дај ако може дај да пробаме. И аплицирав, тоа беше негде октомври, мислам. Резултатите дури во февруари излегуваат. 22-ра? Да. 21-ра на крај, значи 22-ра февруари негде резултатите од конкурсот и не само за книги, за себе ше тоа, за музика, се што спаѓат, нели? И така поминаа неколку месеци, да кажеме, како книгата можеше и претходно да биде издадена и не добив, нели, средства. И тогаш некој ме фатинат, па си реков, па сега пак ли сам да финансирам ово на... Викам, ајке, почекам додека да најдам некој спонзор, да кажем. Ти седи спремна на компјутер, напишана. Да, спремна сѐ. Чека по-добри времења. Да, чека по-добри времења и после некој сола. Не барав баш по-агилно, да кажам. И еден период си реков, па чекава се, па нема смисла па и вака да седи. И се ставив малце у акција, почнав по-амбициозно, да кажам, да барам ете финансиска поддршка. Во меѓувреме кога одлучив сето тоа да го направам, допишав уште неколку текстови, затоа што ете во тој период за да може да ја да аплицираме на конкурсот, требаше да ги пополниме сите тие апликации како и меѓу другото требаше некој да ја прочита целата книга и да даде рецензија. Аа. Е така, да, тоа го направи Ева Нединковска. Добро позната на македонската јавност. Инаку и трча исто кај мене, заедно сме со трчање, почна она пред неколку години, она е филолог, значи предприемач, успешна девојка, жена, мајка, и реков дали би сакала, ете, еј, баш би сакала, баш супер, и таа ја прочита книгата, супер, направи рецензија, нели, и ми кажа се супер, ако сакаш додади уште неколку текстови, уште неколку раскази, иначе, иако све беше подготвено, значи специјално за таа цел додадов уште 5, 6, 10, нека се највеќе. Имаше како совети? Па, у принцип, да. Имаше совети од аспект, например, во првиот дел можеш да даеш 1-2 текста, на крај да е уште 1-2 текста, не памтам ни се што точно, меѓутоа ете, ја послушав, го направив тоа и практично веќе книгата беше буквално комплетирана и реков, не продолжувам да пишувам, пошто нема крај, нели, тоа пак ја треба да ова дона. И реков сега мора да се да излезе книгава, значи. И така ете, испадна да најдам поддршка од Здрава навика, значи Алгасан, да кажам, на Тусана. Тие ме поддржаа, очекував искрено и од некои други места дека ќе биде многу ветувања, као да мислиш тоа некои пари се кредити. Обама ќе пише. Така. Ама ете, па и мене ме фати некој инат и така се одговлед. И на крај реков, ако до пролет најдам што ќе најдам, спротивно, јас ќе се дофинансирам. Да. И чисто да спомнам, иако ете на многу места се тропна на врата, нели, интересен податок, еден пријател, другар трчач, сака да биде анонимен, тој проба на многу места да ме поврзе, да допиеме некој, ете, не испана ништо, тој на крај ми рече, може ли јас да помогнам како физичко лице? Браво. Да, ја викам, мене ми беше дури непријатно, вика, не, мене баш ми е драго, така што, на тој начин и потоа, ете, издавачи се повторно три, да. Значи, книгата е практично како продолжение на првата. Нели, кога еве кога сме гледале некој филм или некоја приказна и нели како ни се допаднало и после сакаме ајде продолжение и стопонатака, и јас се трудев да биде ете како втор дел. Значи книгата и затоа истиот начин се е задржано, значи темите како што е поделена се тие, како и предходната. Е, сега, разликата е што овој пат, свесно, наменски, знаев дека ќе биде книга, знаев што сакам да направам, и се трудев да еволуирам малку, и некако малце овој пат да биде по-абстрактно, повеќе кроз приказни, ете, тука ги спомнувам повеќе, да речеме, птиците на Кеот и слично, така што, меѓутоа, се останато е тој филм, значи тоа се приказни, ете вие сте супер спортисти, знаете како е кога спортуваме,
кога тренираме, тогаш ни се раѓаат најубави мисли, најубава енергија е непоследно исто после тренингот. И сите тие случувања, дали од мои лични тренинзи, дали со луѓе приказни, поврзани со трчањето, позитивни и негативни, значи искуства од трки, од најразлични работи, од животот на крај крајава, значи се напишани во Трчам за тебе. Кул, кул, да. Супер. Без да откриам многу, нормално, кој сака нека си ја купи. Дали е веќе достапна во 3? Да, веќе е достапна. Веќе е достапна. Книга, да, денеска, е премиера. Да, да, завршува. Значи, правевме промоција, да спомнеме за тоа. Да, да, да. Слободно. Да, сајам за книга и сеја, тоа да, поминатата не ела, да. Да, да. Ние го снимаме ова на... Да. Во тек на... Скоро после сајамот. Да, еве сега завршува, значи сајамот точно денска е последен ден на сајамот за книга. Промоцијата беше во хотел Сити Парк. Значи во нивната нели конференцијска сала како се вика доле. Претесно беше за луѓето што дојдоа и им рековме да си го прошират хотелот, па затоа за третата книга. Пазате за трета книга. Ама и стварно го прошируваат, така да фала уште еднаш до цела екипа на хотел Сити Парк. Значи беше на 16 април во вторник. Ете, дојдоа љубители на трчањето и ја тоа викам твојот комјунити. Да, комјунити меѓутоа, ете и љубители на пишаниот збор, затоа што секогаш сакам да кажам дека оваа книга е за сите оние што трчаат и за сите оние што не трчаат. Така се мотивираат да трчаат. Да. Затоа што на крај крајот не е класичен учебник за трчање, не е дигнија раката вака, диши вака. Туку е, не ете, е од технички аспект. Да, не е од технички аспект, туку е така. Филозофија да е. Епа тоа, да, не ќам да откриам премногу, ама има како два дела, три наречени филозофија на среќата. А, бра. Инспирација и мотивација и Трчам за тебе. Да. Со по 10-20 раскази во секој од овие делови. Да. Како и претходната трка, тоа ќе додаде фиас, кокан, да. Книга. А што реков? Трка. Па добро, исто е. Како и претходната книга, да, кокан пишува инспириран од спортот, ама доста често темите ше ги обработува и не се само за трчање. Да, да. Си задлабочуваш убаво. Се гледа дека си се прашуваш себе си некои длабоки прашања и пробуваш да си ги одговориш и тоа ми се свиѓа што го правиш вака. Ама, интересен е насловот. Да. Трчањето ме учи, пак можеше да се разбере, окей, ова е човек кој што искусил многу преку трчањето, сега споделува. Ова е веќе некако надворешно насочено. Да. Ова беше некако интерно насочено предходната книга, ова е некако Трчам за тебе. Е, так. Можеш ли да ми дадеш малце поголемо објаснување за насловот? Е, па, ете и... На првата корица, гледате да кажам, јас сум некако во позадина, не, мислам не се гледа, темно е се. Црно-бело, да, шушкав, да, зима. Да. А сега, тоа ми беше идејата на насловната, да биде ете во, да свети да кажам, човекот, у случајов, јас сум нели тој. Она што го спомна, што сега ќе го продискутираме, но од друга страна, например, издавачите ми кажат, бидејќи нели не сум издавач, тие имаат искуство со книги, со целата таа ситуација, ми викаат, чим пишува во насловот трчање, автоматски голем број на луѓе отфрлаш на прва. Значи, тој си мисли дека ова трчање и да, не ме интересира трчање, не сакам трчање, не сакам спорт. Или пак ќе биде како некоја тренинг програма. Да, и од старт јасно, ги губиш јасно, да речам тие луѓе. И тоа сакам да кажам дека нели како што спомнавме, книгава не е таков учебник, тука е баш беше класифицирана и како популарна психологија. Трчањето е платформата. Да, тоа е метафората, нели? У случајов еве кај мене е трчањето, жаре ти кога ќе пишеш книга ќе биде кросфит, тоа ти можеш да бираш. Не знам ја зашто ќе биде. Кој авторска ќе пише? Може така, али у тој случај, во овој случај тоа е како што кажавме трчањето. Е сега, првата книга, сите што ја читале, знаат дека завршува со тема Трчам за тебе. И сега, бидејќи ова е своевидно продолжение на првата книга, бидејќи продолжува, затоа продолжува и насловот е Трчам за тебе. Е сега, што значи нели тоа Трчам за тебе, која ми е идејата? Многу е напишано во книгата, нели?
сите ќе читаат, ќе разберат секој на свој начин. Аха, да, го подобјаснувам. Го подобјаснувам, да. Меѓутоа, она што сакам да кажам, што значи трчам за тебе, затоа што, нели, нашите спортови се индивидуални спортови. Да. Така, и ние пред се спортуваме за самите себе. Така, јас сакам да изгледам добро, се чувствувам добро, не зависам од друг. Така, ја ќе се дојам, ќе се извежбам, ќе се истрчам, ќе се извозам, што и да е. Од мене лично, од моите цели, од моите амбиции, не ми требаат уште 10 луѓе да играм фудбал, не знам, уште 5 луѓе да играме баскет 2 на 2 или така натаму. И меѓутоа, тоа е се супер и тоа е одлично, меѓутоа убаво би било кога ќе трчаме и за други. А што значи тоа? Дека ние преку нашиот личен пример, нели ги инспирираме, ги мотивираме и другите. И тоа е практично пораката. Во смисол се, ја трчам 16, точно 16 години како трчам. Машало. Точно 16 години, активно, да речеме најмалку 5 пати неделно. Да речем, јас сум го истрчал моето. У смисол на бркање резултати, остварување... Компетитивниот аспект. Компетитивниот, така, да, така. Да, да. И сега, ако идеме по тој аспект, значи може да ги закачиме, нели, патиките. И да речем, па шо јас сум бил, ете, повеќе од 20 пати шампион на Македонија, повеќе од 30 пати македонски репрезентативец, сум победувал на многу трки, локални, нели, во други градови, сум ги повторувал успесите, така што немам јас шо веќе да трчам. Меѓутоа, баш тоа е идејата, да трчаме и да продолжиме, да бидеме инспирација за други. Затоа што секогаш, значи, во оваа животна фаза ќе се инспирира некој, да речеме, што е можеби сличен по години со мене, да, да, по да, начин на живот или што и да е. И тоа е едно објаснување за зашто се вика трчам за тебе, у смисол и ние да дадеме кон општеството, кон атлетската федерација, кон асоцијацијата на трчачи, љубители на трчањето, затоа што јас кога сум почнал, на пример, бил организиран скопскиот маратон, бил организиран охридскиот маратон, имало локална трка организирана ваму таму, која идеја? Значи некој друг направил за нас за да може ние да учествуваме. Како што вие го правите овој подкаст, каде што мотивирате, инспирирате на тој начин, во книгава преку мојот личен пример. Јас трчам за сите вас, ете и јас да направам нешто, трчајки, да ви инспирирам, да ве мотивирам, да организирам и јас надпревар, тренинг, работилница за трчање, што и да е, и на тој начин јас да дадам, бидејќи мене би било дадено, сакам и јас да дадам, така, да што идат нови, млади луѓе, нели, и тоа би било убаво кога секој така би размислувал, и тоа е едно од објаснувањата, зошто трчам за тебе. Ама ти преко овие твоје, извини, што ги организираше 5 километарски, ти имаш повлечен Дарио. Е, баш така, баш така. Така да не е само за оние рекреативци или што зборевте у прошлиот подкаст за откажаните спортисти што престанале поради X причина, така, па сега сакаш да ги вратиш нив назад, така, него можеш да инспирираш и тек на нови атлетичари, нови спортисти. За Дарио. Да, да. Што поише може да кажеш? И ме аз исто ти, јас се најжив, како ме подсети, стварно е. Па нели прва трка му е петка да шапо. Дарио е како твоето наследство. Дарио е откриен на твојата трка. Така. Е, се, еве, сеѓам. Тоа поздрав до шампионот светски наш. Така да Дарио, многу повеќе да правиш, сакам да кажам, да, нели оние луѓе да ги излечеш од каучот да почнеш. Апсолутно, да. Нели кога има квантитет има и квалитет. И избие на површина. Да, кога човек работи, ќе има резултат. Паков, таков или онаков, ќе има резултат. Некојаш тој резултат е видлив и мерлив кога ќе се родат и вакви луѓе, како што се случило со Дарио, кој што случајно дошел на нашата трка, случајно истрчал, па му се допаднало, па доаѓал на една, на друга, на трета и така натаму, после неговиот пат е, нели, преуспешен и не дека јас сум заслужен за тоа, меѓутоа било некоја инициална каписла, да, да, да. Е сега ти си про платформата преку која да, он добил прилика, е, на така, да, да, а, бе, баш така, добил, да, можност. Да, некоја што е многу поважно него од достоинството. Да, ти си едниот бран, така, и сега е, така, другиот, така, бран, е, ма, така, без првиот него нема вториот. Така, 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 така. Така што, ете, некоја што се некој рекреативци, може се, например, инспирираме, дојде некој човек, дека предходно зборевме за финанси, и сега, например, тој е задоволен,
инспирирана и супер му се промени живот, има пари и ќе рече, така, ве ја инвестирам. Ај, ќе правиме трка, да, така, ќе правиме подкаст, што и да е, значи, тоа е тој. Па, една од причините зашто ја напишав и втора книга, многу луѓе ја прочитаа Трчањето ме учи, и ова се вистински примери. Не знам се дали ги кажам по име, нема да ги кажам, не знам дали имам одобрение. Доаѓа еден течко кај мене, вика, ја прочитав твојата книга, многу ми се допадна, се инспирирав, почнав да трчам. Намалив килограм и вика, ослабе 15-20 килограм го клем, и не ми се верува. И вика, и сега сакам и малку и поамбициозно да дојдам. И тој беше, меѓу другото, и човек кој што се бореше во фирмата во која што работи да добијам спонзорство за втора книга. Сакам да кажам, ете го муабетот. Нели, која даваш и добиваш. Ете ги тие искрена влијание на допир, на остварување, на позитивна енергија, без никаква задња намера. Да, искрено, да. Затоа што ние, ако не го правиме се тоа, од старт ако тргнеш во цела приказна, боли не тргај. Па да, со некоја намера за пари или за рекогнишен, некако правиш, за признание, некакво ништо не правим. Еден мал исечок, јас ништо не откривам, значи ова било кој на некупена книга може да отиде човек и да си го прочита. Она исечокот што е на позади на книгата, многу убав момент ми се надоврзува на наредната тема што сакам да отвориме. Накратко само ќе прочитам. Тој не учи колку е значајно да не се откажуваме. Дури и кога температурите се ниски или високи, дури и кога се чини дека се оди наопаку, дури и кога светот ни се урива над глава, ако го одржуваш темпото, секогаш ќе бидеш поблизу до целта. Сите ние можеме да го направиме тоа, сите можеме вистински да трчаме кон подобро и порадосно утре. Само што зборевме, јас и Жаре, пред некоја си снимање, дека ние длабоко веруваме, јас и Жаре лично, а верувам и ваквите како нас, дека преку спорт дури и обштествени промени можат да се постигнат. И не знаев дека ова го пишува и кај тебе. Сите можеме вистински да трчаме кон подобро и порадосно утре, тоа е апла на истата тема, так, и како и нашето силно уверување. И општо е некакова, не е конкретно прашање, општо е темата преку спорт до обштествени промени. Размислуваш ли ти на оваа тема? Како ти оди размислувањата која збориме за вакви работи? Па апсолутно, ете, вие тоа што се го зборувале, тоа и што е напишано, тоа е напишано од издавачите инаку, на корицата на крајот. Нели, они ја читаат книгата и на крај даваат своје видување. Да, како што вам вие и мене ми е, животот ми е спорт. И се ми е поврзано со тоа. И се што правам, гледам да правам со тоа. Порано може би само приватно, за себе да кажеме, нели, сум спортувал. Меѓутоа, како е точно 12 години веќе го работам ова, како напуштив класичен систем на работа, ја и немам друга опција, ниту па сакам да имам. И затоа, се ова што правиме, го правиме баш за тоа. Дали за нашите најмали, еве да речеме преку детската атлетика, конкретно со моите дејности, да. Дали за сите рекреативци, значи тука вратата е отворена на секому. Независно дали има 100 кила и повеќе, дали никогаш не е трчал, дали никогаш, да, апсолутно. На секој му е дадена можност и шанса да дојде, да проба ако се пронајде. Не е дека од старт селекција ти треба тоа и тоа да освориш и че не можеш да дојдеш, тоа не. Така што ете, со сите, нели, тренинзи што ги правиме, да речеме, како што кажавме, за рекреативци, за оние што сакаат, да кажеме, секогаш да го кажуваме, професионално да спортуваат на македонски начин, нели, тука ете моето знаење, како ете, докажан во долгите патеки, да кажеме, сето тоа го пренесувам на луѓе, несебично, и на тој начин, нели, помагаме тие се сите луѓе кои што, дали се студенти, дали работат на работа во фирми, во компанији, и со самото тоа што
кога ќе спортува и ќе направи промена и ќе се чувствува подобро, автоматски станува, да речеме, подобар студент, подобар член на фамилијата, подобар на работното место и ние апсолутно со преку спортот делуваме. Ете, организираме и долги години наназад, сега и позачестено, работилници за трчање, каде што се собираме и саат, саат и пол, сите заедно дискутираме на теми поврзани со спортот, односно трчањето по-конкретно и здравиот и активен начин на живот. Значи ние буквално влијаеме на сите страни, на луѓето на секаде и по мене тоа е единствено и клучно. Еве сега, да кажам, имам 42 години, имам одредено животно искуство и сметам дека одговорно тврдам дека нема подобар начин од спортот. Значи тоа се покажало, се докажало дека најдобро човек може да живе ако спортува. Не мора професионално да спортува. Меѓутоа, ако има редовна физичка активност, нели, надополнета со психичко здравје преку книги, преку слушање, нели, аудио книги, подкасти, што и да е, што придонесува за развој на неговото ментално ниво, а нели физичкава активност, меѓу другото и тоа, тоа придонесува, тој станува или таа станува силна, јака личност. Значи, успешна во се што прави во животот и на тој начин ние добиваме комплетно здраво, колку и да звучи смешно, но совршено општество. А знаете зошто е тоа така? Зашто без разлика на пол, етничка припадност, политичко уверување, да, да, возраст, не е битно, какви несогласувања да имаат сите, спортот е заедничкиот јазик кај што е тоа. Баш така. Нема варање, нема лажење, особено трчањето. Да. Патеки што перица, чао. Метрите се тие. Да, да. Земи истрчи, најфер работа на свет. Да. Изеднувачкиот фактор. Кој фактор? Изеднувач. Нема врски. Изедначува. Да. 20 кето да 20 кето. И нема мама, тато, нема богат сиромав, нема тоа. Ама и растеш, нели, на ментално ниво, растеш во личниот развој, и тука, свари, разбираш дека што е битно, кој е, од кај е, каков е. Сите сме исти. И истото го сеќаме. Кога да, боли, сите ги боли. Тоа, тоа е убавината на пример на трчањето и на кросфитот, исто тоа го дава. Сите 42 километри се 42 километри. Јас знам колку ми било тешко маратон да истрчам и Дарио кога се расфрла со 208 бројки. Може тебе ти е потешко. Да, и со пейс 303 километар. Мене ми е тоа незамисливо и го ценам него многу повеќе, зашто разбирам колку е тоа, да не речам, невозможно да се достигне. Исто и на CrossFit Open, што го дискутирам. Истата вежба правиме сите, истата килажа еднак. И ја завршам за 10 минути, некој звер за 5.5. И се знам колку е тешко, знам колку е зезнато, истото го правиме, ама не е исто. Далеко од исто. Е, сега уште поискрено, спомна 16 години, тој ќе го работиш ова, да. Иако ја да пробам да те поправам, ова ти е добро. Вториот старт. Добро, да. Кокан има уште порано од ова, едно кратко прцање во атлетика, преку еден меѓусебен наш другар Дане. Дане. Така што ја и би го продолжил ова, ти може имаш и 20 години и така некое... барем присуство во спортот. Во тркачкиот спорт. Да, добро. Прашањето беше, збориме за обштествени промени, збориме дека се позитивни. Дали и колку вистински имаш забележано разлика од пред 20 години и денес на ова поле? Вистински, ова наше, ова македонско поднебје, ти личи како идеме на кај подобро или идеме. Како? Идеме. тоа ни е на шала, ама го кажуваме у клуб, кога ќе се мотивираме пред трка, спремни сме, идеме. Така и ова. Иако може би бавно, меѓутоа ќе кажеме со примери. Да не би било тоа така, ја не би имал работа. Браво. Така, реално. Да. End of discussion. Да не би било тоа така и вашево, кој ќе го гледал? Да не се интересираат. Да не се интересираат за здрав живот, за спорт, за мотивација, за инспирација, дисциплина, напредок личен, перформанс.
како што нели го започна перформанс. Така, ти го започна со перформанс во спортот, меѓутоа сум гледал тука гости од најралични дејности, да, тоа е перформанс и, и супер што го проширивте така. Еве друго може да зборуваме, еве кеот да го земеме. Јас што се шалам секогаш мојата канцеларија, нели да ја земеме за пример. Јас знам кога кога почнав пред 16 години. Имаше, усвари немаше справи за вежбање. Да, немаше кеј. Да, немаше кеј, добро, да. Добро. Немаше кеј. Ја не се ни сеќавам како е преко. Имаше речно крајбрежје. Е така, да. Тоа имаше. Знаеш повеќе за. Таа лента асфалтот што е сега, што беше тоаш? Не, камења. Ама не постоеч камењари. Земја, песок, камења. Зависи кај си, ако си нека Ѓорче камења, да, да, ако си нека Лисиче депонија. Да, да. Боже. Имаше речно крајбрежје. Немаше кеј. Ето, е сега има. Значи да. Има, па имаш и справи за вежбање, така? На какви такви? Да, да, има, видно има, да, така. Да. Е сега, а што е тоа супер? Па имаш и од другата страна. Нели од другата страна, да речеме оваа страна која секогаш е популярната, а да, другата сме. Да, од другата страна има. Еве и сега последниве месеци јужна и северна, да, да, јужната да. Страна секогаш е поразвиена од северната, ама сега има и една, да, сега Жабарот ја мислим е, таа. Е, па да, е па се спроти Жабарот на пример од пред месец два има нови справи за вежбање, нали знаете? Патеки. Да, да, патеки, кои што порано и што се вика да, и страв ти беше да идеш од другата страна, да, а да. Сега што се вика ќе отидеш од другата страна, ќе оти онака и таму луѓе. Е, таму Лепенец има цепање. Да, да, да. Така што тоа е све доказ дека функционира и дека се поголем број на луѓе стануваат свесни. Нели ние да се пофалиме дека влијаеме на се тоа. Искрено се надевам. Да, не, не, да, да. Така што сите тоа се непобитни факти, докази. Еве да трнеме и по да не идеме повеќе. Еве тоа ми ти знаеш поише. Колку трки имаше порано? Збориме на улични трки, трки на пат. Две-три. Две-три. Годишно. А сега? Штип, Ми, Бохрид, Евгелија, секој град земеш, под две-три. Да. Женски трки. Трка у друг, град беше не, не, невозможно. Сега имаше у Штип. Да, да. Дека да, 10 да, пи, тоа да, солидна тркиште. Трка, да, да. Неколку илјади луѓе, мислам, што луда бројка. Сега, дури кој ќе земеш календарот, например, е, сега трчаш, да речеме, амбициозен си, не си амбициозен на почеток си било, што се интересираш да трки. Порао немаше ни календар, поше немаше трки. Сега ако не, немаш... не, имаше, ама не беше точен. Добро, не, добро, не, не, да, не да, ќе извадат календар, овие седум трки, кој ќе доја датумот, нема не да се одреш. Ама добро, сега зборам и за, не зборам за државни надпревари, зборам за вакви, кај што може секој да учествува. А, да, не, тоа преце, не постоеше, не постоеше, да. А сега, во денешно време, ти треба да бираш викендов ако сакаш да трчаш, дали сакаш планинска трка, да, сакаш улична трка. Трка на пат. Значи, до толку е доедна работата. Па сега ти се трудиш, еве ние се организираме трки околу City Mall и јас сега секогаш се трудам, бидејќи тие не се однапред, да речеме за цела година, то ги приспособуваме, гледаме кога има трка, кога нема трка, тогаш ги правиме. Само кажам, имаш викенди кои се и ние мора да организираме трката, има една трка, има друга трка. Значи, што да правиме? Само мора да се прекупи. У исто време на поише места. Да, да. Така што ле, тоа е солиден број на пријавени учесници секаде. Да, да, да. Тоа е доказ дека иде напред. Еве. И вие како вежбате кросфит, сигурен сум дека и таму е зголемен бројот на. Да, да. Порано се боревме со да. Имате ли женска група, е, жени може ли да вежбаат, да, да, повреди имало таму, веќе не доаѓа да, прашањето. Да, да. Буквално, да, машки и женски заедно нема проблем. Така, така. Така да, тоа е се доказ. Прав си, прав си, и баш убаво. Убаво, кажа на почеток. Споро, споро, ама иде. Ама иде. Е, сега ние може би оптен сме директно инволвирани, па може... Сакаме и побрзо. Сакаме побрзо да иде, ама па... И тоа што сакаме ние да го видиме. Да, да. Да, ама па сега и тоа е релативно, што е брзо, што е споро. Сега 10-20 години, да. Малце ли се, многу ли се... Некои стандарди, за наши, за... Па како ќе ги кажам, страф ме фаќа човече 20 години активно и пред тоа 10-30 години. Една приказна за еден што беше французин и доаѓаше на нашите трки на Кеот. Работеше, не знам, во Квор, не знам, некој такви воено лице беше и привремено нели сите доаѓа тука на неколку месеци или не знам година, две и си одат. И тоа е муавете негде таму 2015-16 година да кажам. И ја му кажам, вика, ќе има ли на друго место? Викам, па, нема баш на друго место, као.
Тие се се, кај нас е ово, така е. Кај вас викам, може би е поинаку, сигурен сум дека и поразвиено и све. Ама вика, ако и добро е ова, вика. Затоа што вие го креирате патот, вика. Кај нас па се има, вика. Нема нешто да нема. И се од друга страна... Како па лошо да е? не како па лошо, ама сега он на што ми обрна внимание, вика, па вие го правите сега, патот го трасирате. И вика, тоа е добро. Значи, вие сте директно вклучени во она што ќе се случува во иднината, што ќе направите сега, што ќе остане и за следните, да кажам, генерации од оваков аспект. Да, реално. Да, и баш интересно размислување. Интересна перспектива. Не идеја, да. Да, да, кажи кој тој е странен да направи. Не виќе тога, трябва на Facebook да го најдам, веројатно го имам. Да, да. Кокан, мене едно лично прашање ме интересира. Ајде. Затоа што знам дека со годините следи една фаза во тој спортски перформанс кој што сите ние некако треба да го соочиме, а станува збор за периодот во животот кога се соочуваш со фактот дека не можеш веќе да бркаш перформанс, а си научен цел живот, дисциплината, рутината, амбициите, целите, успесите, се ти е ориентирано и зависи од одредени таргети и цели што си ги задаваш. Високи или не, колку и да биле амбициозни или не, тоа е тоа што не водело. Да. Дали најдобро време на маратон, дали си сакал да бидеш репрезентативец, шампион, што и да е. Но, 40-та година, тоа соочување веќе е неизбежно. Да. Перформансот е далеко отиден. Јас лично поминував и мислам дека сум при залез на таа фаза, ја завршувам, да полека се помирувам со тој факт дека окей, сега веќе не тренирам за тоа, но тренирам за нешто друго. Пред да откријам јас зашто тренирам, дали поминати низ фазава, како се справи со ова и во кој дел од фазата си? Да, да. Убаво го кажа, убаво вове даде. Нели, тоа е неизбежно. Е, јас имам 42 години, она што сум го слушал секогаш, ќе видиш после 40 години, нели, научно е докажано дека ете, телото легува веројатно, неверојатно туку во друга фаза, каде што шо викаш перформансот почнува да опаѓа, треба многу повеќе да се грижиме за да може да имаме резултати кои што порано може би вака сме ги правеле. Например, ја ќе кажам, моја искуство сега кога идам пред да почнам да трчам, порано, например, сум се загревал, затоа што сум, нели, сум знаел дека е тоа добро, не, и дека е, бидејќи е добро, ќе се загревам, оке, ќе почитувам, а и не морам да се загревам, одма можам да почнам, трчам брзо, нема проблем. Сега, без добри 5-10 минути, да се раздвижам, тешко иде машинава, тешко се стартува. Така што, тоа е точно, тоа е непобедлив факт, е сега добро е кога ќе се соочиме со тоа и ќе бидеме свесни за тоа. Плюс не сме ни први ни последни. Значи големи светски олимписки шампиони, успешни малски спортисти, градски, државни, да кажам, го поминале тоа. Нели, никој не е вечен на овој свет, па ни нашите спортски резултати не може да траат, така? И тоа затоа е добро, нели, да читаме книги, да еволуираме, нели, да не останеме на тоа ниво pace 3.20, 3.15, колку километри, колку месечно и се тоа, туку да ги прошириме нашите видици и знаења. И кога ќе почнеме да го чувствуваме тоа дека доаѓа и чука на вратата, едноставно да го пречекаме со отворени раце, да не се депримираме сега, да не го сваќаме тоа трагично. Реалноста е таа. Да, реалноста е таа. Е, сега кај мене, да кажеме, тоа е евидентно. Например, ако се споредам со некои времења што сум ги трчал порано, сега ми е многу потешко да ги истрчам, дури многу често и онака си се прашувам, па сега до кога, па дали вреди уште, затоа што друго е сега човек да тренира онака, или да си джогира, или да си вежба онака, а друго е секогаш да се труди во дадениот момент да го даде својот максимум, да си зацрта некоја цел, некоја трка или некое време, што ќе го брка, што ќе сака да го оствари, тоа се сосема два различни периоди. Јас уште се натпреварувам активно,
ете, лани бев, да речам, вице-шампион на крос-кантри, например. Уште, да речам, сум во некој врв на, на македонската атлетика, иако тоа драстично се менува за разлика од порано, нормално идат млади дечки, нови дечки, момци. Е, сега, меѓутоа уште, уште ме влече, уште не можам, уште, да, уште сум, да, да, и многу пати си викам, и дури минатата година беше, и скоро и пред минатата дел, као реков, добре, сега, јас ќе си проложам и си тренирам, меѓутоа да речеме си ги правам сите тренинзи, се што треба. Ги запазувам. Као по програма. Да, као по програма се. Меѓутоа тренирам на 70-80%. Например, правам интервали, правам темпо трчање, правам прогресија, правам должина. Меѓутоа на 70%. Затоа што може би се презаситив ми збок ти за што би рекле. Не дека прв пат било тоа, ама овој пат може би малце поизразито. И така правев и трчав и чекав момент кога може би пак ќе се врати она надпреварувачкото желбата, да, оној зверот во нас, да. Не ти си ли гади нека да ти е волку фейс, треба оно волку па, баш заради тоа, затоа и го намалив. Тој глуп притисок што се ствара. Е, баш така, и затоа и го намалив. И затоа и порелаксиран од аспект, дека јас сум се чувствувам реализиран во се ова што сум направил со трчањето. На крај крај во мене, главна цел во животот, ми било да можам ја да живеам со спортот. Секој ден да можам да спортувам за себе и да го пренесувам знаењето на други. И тоа ми било, и кога сум бил во најдобрите години 2013, 14, 15, значи, мене не ми било фокус тогаш да бидам уште подобар, туку јас тоа да го искористам за еден ден да направам, да можам да живеам од тоа. Ја знам, во моите најдобри години, наместо ја да идам, например, месец дена на планина или два месеци на припреми, ја тогаш имав по 8, мислам, рекордот ми беше индивидуални тренинзи. Например, шампион на Македонија. Тогаш, а во еден ден, како во тренер? Во еден ден, да, како тренер. И се, еве, друго е, например, ця, не да го подценам, вашето, искрено не сум ни бил на индивидуален тренинг, меѓутоа, јас кога ги правам индивидуални тренинзи, ја возам точак до луѓето што трчаат. И сега, значи, јас треба да истрачам за мене, да речеме, саат два, па после, како што кажувам, 5, 6, 7, 8, да ги имаш, да возиш цело време, па... Физичките да, даночи, другачи. Да, каде е тука одморот, нели? Па каде е тука бркање на, пак, спонзори, ова на бидики, сам сум во приказнава, да кажеме. И тогаш, мене целта ми беше, ако е тоа така, за да можам да направам еден ден да живеам од тоа. И затоа кажам, јас се чувствувам реализиран во ова, и затоа го немам тој притисок дека не сум го реализирал ова, и криво ми е се, и затоа уште поише ќе тренирам, додека да, со сила, да. Па ако треба и ќе се повредам и ќе умрам, што се вика, фигуративно, со цел да го остварам тоа, и затоа сум и свесен дека треба да бидеме и реални. Јас сум постал на 26 години, друго да било да сум постал на 213 години, веројатно ќе било многу подруго. Свесен сум за тоа и го прифаќам тоа, се носам со тоа. Меѓутоа ете, се додека ја има таа горечка желба, тоа нешто да тлее во мене, ќе го правам, а на крај крајва па имаме луѓе што сега и почнале да трчаат, па имаат феноменални резултати. И сега прашањето е до кога ќе не држи тоа и до кога ќе бидеме спремни да, јас што викам, да ја платиме цената на успехот. Затоа што нели да тренираш на тоа ниво, треба многу да сериозно да падиш низ храна, треба да имаш добар одмор. Така треба да си спремен дека ти ќе ментално дека уште ќе сакаш на тој начин да се надпреварваш и да тераш. Да, не е само трчањето. Не, да, треба да вежбаш нормално. Гранки има тоа. Да, апсолутно. Така што иако да речеме малку сум порелаксиран, на пример порано, еве сега за која трка не знам беше, планирав да одам, меѓутоа ја сменија трката, државното ни го стаја една недела порано, ја веќе претходно имав закажана трка што јас ја организирам околу Сити Мол, и сега јас не можам да учествувам на друга трка, и порано ќе ми беше тоа трагедија, криво ќе ми беше, како толку сум се спремал, а сега тоа приоритет. Да, Мене не ми личи дека си престанал да трчаш, толку го шови като ме перформанс аспекта да го бркаш. Не, далеко от тоа, значи, и с тоа сакав преска почнам да го кажам, тренирајки така на 70-80% да кажам, од можностите, и се случи, пак ми се јави таа желба. А
ај да видам колку можам сега уште. И сега и пак запнав периодов, например, пак го подигнав малку нивото од лани. Значи не е застанал. Значи не е. Ете а фазата. Значи крајен одговор, може да знам, нема спас. Помагајте. Не си излезен од фазата. Ја јам излезено така да ме не прашат. Помагајте. Не си излезен. Јас сум у некоја фаза на не мерам ништо веќе. Е, тоа ти си зем фаза. Да, па може, но скоро годинам. Не само вати, не уклучувам ни штоперица, нити го зачувувам тренингот. Не. Стои за гледам колко е сат. Сварно ли? Да, бе, да, и луѓе ме сркјават, а бе, ти тренираш, да, бе, да. Те нема на страва. Те нема на страва, па луѓе, бе, страва ли? Па не страва... ти не тренираш. Да, камо пред 20 години. Да, да. Вожни, трчанки, не ли, ача... Бе, мерак, па ти да измериш. Не, еве. Не. Ја го пуштам ради... Почна како свесна одлука заради справување со ова. Да, да, да. Добро, ти друга мати. Ја го увидов тоа, не можам, бе, човече, ми прави притисок. Да, да, да. Ми прави притисок, оти тоа автоматски си повлекува дека ти си испланирал 3 сата сега у денот. И ако случајно на 2.40 се искочи нешто, ја ќе се нервирам, 20 минути сум скратил тренинг. Вака, не ќем ни да го планирам, искачам сега и... Натака планина, натака патека, навака пат, го знам, не го знам, ни мапи, ништо, порано сум цртал рути, па бар да знам по кој пат ке возам, или не бе, ништо, искачам од дома и... Кај ти е кеф? И кај ми е кеф. И нити heart rate мерам, пулсови, абе ништо перица не пушта, значи са, аха, окей, сега 4.5, попладне и се приберам, кој ќе се стемни. Сегаш? И така може терам скоро година дена, тук таму има по некој тренинг. Се зачува, ама мојот... Да, кој ти е кејф, беше? Мојата свесна одлука беше тоа. Сега намерно не мерам. Ја знаете... Извини. Само што ова. И после некое време па, веќе не е свесна одлука, току сега ми пречи ако уклучам. Аха. Сега ми пречи од уживањето. Да, посебно да, да. Ако правам трейл ран, и некако ако имам пуштено да ми мери или не, дали од тој формација, од цел живот... Ја ако го пуштам, абе пейсови сакал нејкел, абе чуе, какви пейсови само сад да е пуштено, мене ми е тоа автоматски ми пресметува глад. Не го погледна. Ние сме немале пейсови пред 20 години, ти пушташ топерица и знам колко е километар, аха, 3.20 и ти калкулираш ти, како трчаш, калкулираш, оваа грмушка е на 1500 метра, тоа дрво е на 2000, овој камен сме плюкнале боја на 3 километра, ние така знаевме. Ние имавме обележувано, значи грмушка, камен, дрво, бандера, покеј, за да ги знаеме кои се километрите и ти само пушташ од Битпазар сад. Да. Штоперица 0-0, толку. И сега јас и штоперица да пуштам, ќе ми го предизвика тоа автоматски мислење. Добро, ти травма имаш. Посттравматик тренинг. Јас за тоа го кажувам, значи, што и да правиш и да тренираш најјако на свет и да сакаш да бидеш компетитивен, не се преваруваш и да тоа ти е најважна цел. Од друга страна и да тренираш релаксирачки, да уживаш, да ти е убаво, да не се замараш, како што го опиша се до пред малку, најважно е да ти е убаво. Тоа е. Да. А луѓе некојаш тоа го заборава, не некојаш, многу често го забораваат и затоа па испаѓаат некои фрустрации, нервирања, кривоми, да. Чеки, значи, да, и тогаш, ако се случи ова да тебе не ти е убаво, значи треба, ја тоа викам, да се вратиш на основите и да видиш, чекај, речеш, ја зашо почнав, да ми е убаво, а тоа што ме однесе мене у овој правец или овој, јас дозволив, така да дај сега да бидам свесен, да се вратам, да ми е убаво. И се додека ни е убаво на што го правиме, по мене е дека сме на прав пат. И да дојде до најопасниот момент, спортот да му е крив. Да. За проблемите, ти се згади, трагедија. Спортот ти е крив. Да. Сега што ти си се и сега ќе бидам све она што не треба. Е, тоа е лош. Да, тренирав, и такви па познавам неколку. Сме ги знаеле. Бивши атлетичари. Абе, го гледаш сега и не личи на човек, сакаш. А знаеш, ама не само атлетичар. Бил атлетичар со тебе. Од спортот што толку многу бил. Сакал. Сега контраспорт. Прекинал. Ќе бидам сега дебел. Тоа е најлош.
тотално се откажува и спортот му е крив. Да. Ја тренирав 10 години, ништо, абер, не видов од тоа, како прекинав, немам направено тренинг ни еден ден. Дебе, друже, што ти е криво сега? Сега жи, ајде кафаните. Професионален спортист синдром. Да, да, да. Е, па ја, затоа... Да, да. А тоа не е, не. Тен... Е, ти викам, ја за тоа ги гасам, оти ми убави прави по-лесно, по-убав допир, имам до убавината. Ако ти си правиш, да кажеме, си наоѓаш ново убаво, нели? Ново и, и што да, се случува, зашто, да. И што се случува, едни од најголемите волумени ми се има случено овие заниве 2-3 месеца. Нешто, што правиш? Ја имав минат пред две недели врзано 3-4 дена по 6-7 сата на ден. От што немав мерено. Ама трејл нешто. Да бе, имав трейл и ран. Трејл, после имав 6 сата трејл, 8 наредниот 7 точак. Ке те прашав колку километри, а не. Сега да. Пред некој ден возев 12. Без да, ниш, да. Нема штоперица, пуштено на сата, окей, 6 сата бајле, добро. У 6 почнав. И си доаѓам ја дома, не знам, 10, 11, 12, 2, 3, колку и да е, само така знам колку сум правил. Не е мерено, не е запамтено никаде. Така да, ја мислам, anyway, јас сум, значи, у понапредна фаза, ти си одамна у таа, ти си одамна у... За здравје. Ти како премина? Имаше некоја ваква фаза? Па јас сум чемпионшип ор баст, така да, така и со кошарка. Ако не е Реал Мадрид, нема се мачам у прва лига. Сватив дека не може Реал Мадрид, реалноста беше друга и се откажав од кошарка. А за кросфит беше, ме газеше многу друга во обврска, што вика он, тренинзи имаш едно, друго се... А плюс работиш, да. Ама јас, сега, да не биде се јас дека лошо на трчањето фрло, ама мислам дека километри можеш да ги изгураш у два, да, ти да. За полумаратони се спремаш. Па најчесто да. До колку време трчаш? До саат, саат и пол? Да, тренинзи. Два максимум. Е, сега, јас морав да го правам барем 4 сати во денот. И многу ми одзимаше време. Да, да. И ме убиваше за во сала, посебно со другите луѓе што требаше да им покажам. Ја бев живее воспален. Да, да. И ми беше многу тешко тоа. Многу е напорно, човече. И многу е time consuming. И ако ќе скажа, ја бе кросфит вежба 15 минути. Да, една е 15. Ама треба и ендуранс дело да го запазам, 40 минути интервали на роу. Треба и да се истегаш, треба и снага да вежбаш после тоа, што не трае 5 минути, 5 дигања, него се саат време, да што треба килажа, да се загреш, техника, дрилање, снимај се, гледај, а овде сгрешив. А из гимнастиката ја заборавив. Кај ти е тој дел? Кај ти е кор? Знаеш колку... Ама и почна да си применуваш некои ментал трикс за да... Па полекано, сигурно свакјав дека. Оти тренираш ден денес на велико? Не тренирам на велико, вежбата некако, на денот. Некако атлета. Правам вежба на денот, шо праците у сала толку. Е, добре, 9 сата бајле со таа група вежба. Све, 6 пати не тоа тера. Ама ја 6 пати неделно тренирам, што тренираат сите во салат. От понеделник до сабота сега у задње време трчаме. И тоа ти е доволно за да не те повеќе од запали некое да. Црвче у себе, оке. Okay. Да, и правам со пропишаните килажи, што не се наивни, али ја правам вежбата as prescribed, RX, се вика тоа кросфит, от понеделник до петок. Сабота трчаме некој подугачок трејл од 2,5-4 сати. И, такви и си имам... Такви сайд квест, спортски сайд квест, овие со група на луѓе што исто вежбаат во сала, само ендуранс некоја глупост, дали маратон беше лани, годинава е трейл ранови, мат водна матка, охрид. Ја тоа го кажам, нели, веројатно ти луѓе на кои што спортот им е крив, они сгрешиле, а спортот треба да служи на нашето здравје и да биде во функција на здравјето. Си го уживам телото. Да, да, а не ти сега да го доведеш телото до тој степен, да ти после ти се гади од спорт. Тоа е тотално погрешно. Тотално погрешно. И тоа е лекција број 1 што по мене секој треба да научи од почеток. И као сега му се светам ја на спортот, да. Ке пијам. Е, да. Сега ќе видиш ти. Да, баш така. Глупости. Баш така. Тие ми се нај... Штета ми е, штета, кој, вака мене, креф ми е, да, како да. Wasted potential. Да, сагаш, да. Такво ми е. Е, а има такви, овој го дете маратонски пливач, о, најдобар беше, не го гледи се, овој 100 килоше. Стварно многу трагиш. Mm. Имаш некакви финтици што вака во секојдневните навики си ги пременуваш за задржување на рутината и на дисциплината? Да. Јас те знам како...
еден од подисциплираните вака примери од луѓе лично што ги познавам со рано стануванја, со завршување, многу си структуриран, рутински настроен, некакви практични финти вака низ деновите што си ги применуваш за тоа да го задржиш. Да. Епа, на почетокот се тоа го правев, да кажеме, од еден страф можеби дека еден ден ќе престанам, дека ќе ме сгазат прво врските во училиште, па на факултет, па не знам на работа, па не знам приватни обврски. И секогаш бев како некој грч, морам да го направам тоа за да не ми се случи ова друго. И колку и да бев успешен и константен, секогаш некој се плашев до кога ќе издржам, дали ќе издржам. А, оно чувство еден ден дека ќе ти се одземе. Да, дека да ќе ти се одземе. И што? Што ќе ти се одземе? И па дека нема да можам така да вежбам, нема да можам така да спортувам, дека ќе ме прегази животот како што ги спомнавме сите овие ситуации. Okay, okay. И тоа ми беше многу страф тоа да се случи, не сакав да се случи. И јас и тајки по тој пат мене ми стана начин на живот, спортот, она што го кажуваме кај сите. И сега многу сум среќен што е у таа фаза, ја веќе не се плашам од тоа. Да. Јас знам дека кога јас спортувам секој ден, мене ми е поквалитетен животот. Значи нема поубаво нешто од спортот. Јас знам дека целото време посветено на спортот нас ни носи многу убави работи, дали за дента, дали за утредента, дали генерално. И веќе го немам тоа. Е сега секогаш, нели, се што прави човек здосадува на одреден начин и секогаш треба да си то, што ме праша да си бара нешто, да си најде нешто. И ете, овие трките што ни се нас, например, те, нели, во трчањето, и затоа и учествувам. И затоа што ако не учествуваш, ако не тренираш, да речеме, за некоја трка, многу е веројатно дека помалку ќе бидеш дисциплиниран, па и не мора да пазам толку на храна, па и не мора да ги истрчам овие километри, да. И си се валува обврска пред. Да, да, да. И намерни обврски. Да, е така, да, да. И се и гледам дека тоа ми функционира. А ако дојде да ми прави притисок како што го дискутиравме ова, тогаш веќе ќе престанам, ќе се повлечам малце, ќе го намалам нивото. И тоа е на пример едно нешто што ми дава мене секојдневна инспирација. Друго, например, си правам, еве сега, мене овој период годината ми е умилен за трчање, да кажем, или и за рано утринско трчање. И ако зимниот период, например, било многу ладно и нели, не е тој филмот ти да станеш сега на толку ладно и секој ден да бидеш дисциплинирано оно, сега се трудам пак да си го вратам тоа и не е лесно сега, па ти си трчал, да речем, у 9 сати, сега да почнеш пак у 5 сати да трчаш. Тоа станеш 4? Да, треба си легнеш пора. Да. И сега пак, еј, викам, че са паува да го. И некојаш си викам, па затоа и ги читам и книги, нели, што сум ги напишал, викам, како бе сум станал у 3, у 4 за да трчам толку рано, викам, сук, ја ли сум го пишал ова, од кај ово ентузиазам? И сега се обидувам пак, например, да си го направам истото. И нема го правиш нон-стоп, ќе опратиш одредено време. Битно да те држи. Пак, па тоа е одлична идеја. Тоа е одлична идеја. Си ги циклираш ти. Е, така. И после, например, ќе дојде период, е, сега сум, пошо да се разбереме, вие тоа многу добро го знаете. Човек да е истраен у спорт е многу тешка работа. И сега, например, ќе ми дојде филм да пазам поише на храна. Е, викам, сега те чекав. Зашо порано, пример, Скопски маратон беше, да речеме, во мај, тоа ми беше као главна трка, нели, и на повеќето од нас, и вике, завршува таму нова година празници, и викам, чао, нездраво, благо, се гледаме здравје во мај, и сега бидејќи го немам тоа, да кажеме, до тој степен, моментот кога ќе ми дојде такво нешто, викам, сега да искористам, и пазам сега највеќе на храна, викам, не знам до кога ќе ме држи. Порано морало да ме држи, немало друг избор. Нема сакам нехи. Да, нема сакам. А сега, дај да го искористам и тој период, например, го користам да сум подисциплиниран у тоа. После, например, си направив со вежбањево. Порано вежбав, да кажеме, 3-4 пати во неделата, нели по пола саат, 45 минути. Мислиш за вежбање. Плюс, да, за као снага. Трчањето не го рачунам, тоа не, да, не ми е секуден, да плюс. Со собствено тело си вежбам и сега ми текна, ја вежбам секој ден. Секој ден гледам по 10-15 минути. Што се клекчиња, секој ден такви ствари. Секој ден. И си речам да, и си речам правам план да кажеме 90 дена или план месец дена,
Мора секој ден да вежбаш. 10 минути, 5 минути, 5 минути, битно да го задржиш тоа. Так. И ти преоѓа после, па унавика, па те одржува тоа. И практично постојано си барам нешто, ќе се фатам за нешто, ќе се фатам, например, еднаш си направив, која беше баш корона, тогаш нели забрането беше да идеме пред 5 саат, од 5 саат дозволува. А, да, имаше полициски часови да, кои имаше, да. И си направив, пази го филмов, си направив, да мора тренингот да ми почне во 5.00. Не у 5.1 минута. Во 5.00. Да си у пред влез. Да. И чекам. И да ја пече страх. А, викам, успеав, да. Успеав денес, линоден, пак. Пак. И така си направи филм, да речеме 2-3 недели. 5.00 да... И така нон-стоп, а тоа сум го приметил, така функционираат и, да речеме, и компанији, фирми, значи мораш нон-стоп да си продаш бако работиш, така. Значи ти како ќе се одржиш, како ќе се измотивираш да ги фатиш тие таргети и што и да е. Значи мора нон-стоп да си, а ова бидејќи е самите со себе, нели нас, мора секогаш да си, и сега тука доаѓа креативноста, некојаш ќе слушнам од некој друг вака прави така прави, ќе применам и тоа. Меѓутоа, тоа е начинот што мене ми дава резултат низ години. Постојано барање некакви предизвици, прифаќање обврска, и така е стварно така, да. А знаеш зашо беше тоа страв да ти го одземат, што праша? Да. Што кажа ти регулар работа си да, во 8 до 4. Да. Мислам дека за тоа збориш поише истото јас сум го осетил. Апсолутно. И мотивацијата и ова е друга е поекзистенционална е. Зашо имаш прилика да работиш работа што на прсти се број колку луѓе може да работат. А е тоа што кога вистински го сакаш. Да. И една шанса таа е, да. Нема друга да дојде пак. Баш така. И all in влагаш и нема трикови тука. И ќе бидеш најдобар у Македонија и ќе станеш у 5. Е, така. Се со цел да не треба се вратиш таму од 8 до 4 баш, и да си работиш dream job-от у стари. За тоа да не ти го одземат. Стравот тоа да не го изгубиш. Да, и нема поголема мотивација. Да. И сега доаѓа во фаза кај што више ден денес го немате тоа. Го нема зашто веќе си го изработил, ама ти не се понашаш како да. А оноа импостер синдром што го викаат? Па сите го има. Сте го имале некој што го порано импостер. Како да не заслужуваш ова што го имаш сега? Други атлетичари да речеме. Да се осеќаш како да ти е незаслужено. Си викаш он према себе, поише према себе, да, да, да јас имам оваа работа. Да. Мене ме следа тоа било. Да. Си викаш, тали го заслужува. Толку ти е убаво на пример не паднало тоа од небо. Толку убаво си си ги наредил работите. Да. Имаш страв тој што го опиша жаре, ама во исто време дали имаш и чувство на дали е заслужено ова волку добро човек. Трчам и тоа ми е работа и пренесам. Е, мене тука ме одржува. Ме одржуваат благодарностите. Е, секојаш така, кога ќе почне мозокот нешто да паќа кривини, и секојаш благодарности. Благодарам. Ова зборевме минатиот пат. Да, гледаш вистина. Ти имаш одлична навика на благодарност. Да. Го има тоа и во првата книга. И секојаш, на секој тренинг. Еве, сега прочитав една стара многу книга од како беше Емил Куе? Книгата е многу одамна, малечка е. Со тие четирите? Не, и вика секој ден, во секој поглед ми е се подобро и подобро. И вика тоа треба си го кажуваш 20 пати на сабајле и 20 пати на вечер. Колку едноставно. Секој ден, во секој поглед ми е се подобро и подобро. Секој ден, во секој поглед ми е се подобро 20 пати. На глас? Поубаво би било на глас. И види колку едноставно, например, таа автосугестија. Колку едноставно. Меѓутоа, 100% сум сигурен дека многу мал број ќе го направат тоа. Даш баш дека е многу едноставно и дека како баш ова се глупости, дали функционира. И која такви работи, јас си правам на дневно ниво. Ето е нов челендж. 90 дена, тоа ќе го кажу. Да. И ти си го практикуваш ова? И го практикувам до оној степен, додека пак тоа ми стане навик. Так. Значи, дека, нели мозокот е, мозокот е најзезната работа. И сега, ако гледаме дека излагаме очини, што се вика, значи, тогаш почнувам да правам вакви методи поизразено. И... Со по-намерно. Да, си запишувам. Секој ден. Запишувам. Секој тоа морам ден. Да во секој поглед. Во секој поглед. Во секој поглед, да. Ми е се по-добро и по-добро. И си ги запишувам прво плански,
потоа на дело ги практикувам, се до оној момент кога веќе... Чекай, извини, што запишуваш плански? Например, ја сега гледам дека сум излегол малку од тие мои стандарди за квалитетен живот. Благодарностите ги запишуваш? Да, да, не. Гледам дека сум излегол малку од тие стандарди и сега сакам пак да се вратам у живот што сакам да го живеам. Кои се начините што ќе ме вратат назад? Едно од тие работи се благодарности. И, пример, точка број 1, благодарности. Втора точка, слушање музика. Секој ден, зашто тоа ме расположува. Трета точка, гледање со успешни, позитивни луѓе. И тоа почнувам да го правам секој ден. Секој ден, секој ден. И кога ќе се вратам... И се секој ден си пишуваш благодарности, да, и си ги кажуваш. Си ги кажуваш секој ден. Си закажуваш со некој човек. Да, да, си закажуваш со некој човек, пушташ смешни видеа, позитивни, ха-ха, се смееш. Смееш се. И ти пак и се враќаш у она што сакаш да видиш. Види банална работа, колку огромен ефект тоа може. Ама мораш свесно да направиш. Свесно. Иначе ќе тоа си правиш операција на мозокот, човече, вака е дзенку моментот ревајер. И кога ќе го направиш тоа, кога ќе дојдеш до момент дека веќе си тука како што сакаш и веќе не ти треба ти баш секој ден да го правиш тоа. И после може пак ќе забореш да го правиш. Се одржаваш, да, ќе те однесе некоја друга рутина она. Меѓутоа, кога ќе почувствуваш пак дека имаш потреба тоа, ајде, back to basics, враќање на основата. Всекогаш враќање на основата и мене тоа ми функционира и тоа е можеби оној клуч за низ годините на константност. Еден другар, порано од трчање, ме викаше константа. Вика, ти си константа. Зашто ти имаш са две книги напишан. Безброј луѓе, полумаратони, почнато на 26 години. Он е перфектниот кандидат за импостер синдром, за тоа. Да, да. Те не прашаја тоа. Значи, тоа, само тоа. Тоа, благодарност. И неспоредување со други. Значи, тоа е услов за среќа, нели? Поентата е... Comparison is a thief of joy. Да, да. Тоа у пакет некако иде, значи, ти ако си благодарен за животот, нема шо се споредуваш со друг, за тоа што си си благодарен. А, нели ние како луѓе секојаш не иде тоа? Меѓутоа, видов дека идам на... Не. Благодарам. Благодарам за тоа што сум. Ја пак идам кон своите цели, ама кон своите цели, а не кон другите цели. Па тоа не е. Може ли малце на книгата се врати? Ајде, ајде, слово. Ама сакаш поише... да видиш? Не од аспектот што пишува внатре, да, него од процесот за пишување ми интересува. Ајде. Ова е од статус и збирка, да, да, плюс да, додаден. Да, е така. И се сам рече ова дека свесно си се натерал. Е, сега ќе ти кажам, да. Како седнуваш и сега на компјутер почињаш шо е првиот чебор и како се одржува тоа понатак? Е, вака. Значи... Правиш ли некој план, некој тоа темплет? Точно ги ти одговорам. Нели сите си го бараме да си го најдеме она шо ни убо, нас тоа ни е спортот, меѓу другото. И сега, кога спортуваме, ни се случуваат сите ние најубави моменти. Така. Одеднаш си среќен, си исполнет, си пази, па трчаш на истиот кеј, нерамен, може да свиткаш нога, онде запалиле, мириса, да, така. Меѓутоа, ти си среќен, исполнет, значи убаво ти е, убаво се чувствуваш, и наплив на емоции, на идеи ти доаѓа, и, например, ќе ме инспирира некој човек. Е, на тој, кеј рандом на кеј, или? На кеј, и сам, еј, момче, абе, уште ли, не дошол тој со известен период, абе, уште ли трчаш, бе? Па викам, уште трчам, бе, нормал. Е, браво, бе, нема, викам, нема откажување. Тој ми вика, откажување, абе, какво откажување, бе? И таа, пример, тој диалог, мене ме инспирира, е, викам, ќе запамтам мисла, бидејќи кога трчам, не носам телефони, пенкала, само саа, со саа трчам, нели? Неам како, и свесно се трудам да ја запамтам, и веднаш кога ќе дојдам од трчањето, ако имам време, зашо ако не ми е поврзано да немам некој друг тренинг или состанок или некоја друга обврска, веднаш што се вика, седнувам на компјутер и одма додека ми е тазе таа емоција, чувство тоа, почнувам да пишувам, ја пази, немам план што ќе напишам. Само знам дека ќе напишам за човекот, таа конверзација, како убаво сум се чувствувал, и едноставно почнувам да пишувам, почнувам и тоа само излага и ми излага некоја приказна и затоа сите овие сказни раскази да кажеме се страна 2 3 4 значи не така, се по... затоа што се не врзано действо, да, се се индивидуални приказни, да. И на тој начин или на пример ете некогаш и да не спортувам, ако
запазам некоја ситуација, нешто она, само ќе си ја запишам како подсетник, ако сум у можност да седнам да запишам одмак, тогаш е нај, нели, додека е тазе. Ако не, се трудам што побрзо да биде тоа, дали за неколку сати, дали истиот ден, дали вечерта, затоа што некој после ќе исчезне, ќе... Mm. Да, меѓутоа сите овие, така сум ги пишал. Што рече за да. Години и нешто не е да, тоа... Да, да, и имам брз периоте, да. И дури, и сега некојаш си викам, па ја па, ги пишувам, па само тие теми, знаеш, као... Па од друга страна си викам, па зашо да пишувам, па сега? Па живото те повторувачка категорија, така? Мене ми се тие, да, мене ми се тие темите, така? И јас у тие сметам дека можам да дадам, да придонесам нешто, и у тие пишувам, и дури... Па читајки и други светски автори. Да, да не сум досаден, ама баш напротив. Не е така. Не е така. Си така си градиш свој стил, така, нели? И си создаваш на твој начин инспирирачки, мотивирачки, нели, пораки и луѓето. Јас знам, на пример, ја го сакам многу Робин Шарма и сега одвај чекам да му ја прочитам и новата книга. Сите книги сум му ги прочитал. Пак све врата, пак е врата. Викам да, викам кога он во светот еден од најдобрите, нели, тоа го прави, па и јас ќе го правам тоа. Да, и преку приказни најдобро се учи. Најдобро. И кога се искрени действија што тебе ти случуваат, нема лаги, нема проверки. Да, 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 да. А првата колка тираж излезе, знаеш така? Да, вака, првата, прво беше 500 тиражот, тоа се продаде. Тоа се да, гледа второ издание. Ева второ издание. И сега се продава при краја и второто издание. Исто 500? Исто 500, да. А сега од првата, мислам од втората, втората книга, прво издание, тебе, прво издание, да, пак е 500. Да, така што здравје. По муабетов мене ми звучи дека ти нема да престанеш да си запишуваш инспиративни моменти, значи може да има некогаш и трета и четврта книга. Искрено, бидејќи првата не беше у план, испадна. Втората е беше у план. Во смисол, чувствував некоја одговорност кон луѓето што ме почитуваат и ме сакаат. По бара, викам, окей, ви ветувам, ќе има и втора книга. И мене, например, пак ќе ми дојдеа такви после трчање идеи за она, ама викам, чека, во крај нема шо се, ја писател ли ке станувам, значи некам, и си викам некам, не сакам се, почо пак се истото ќе опишам како сум бил немотивиран, па како сум видел птица на кеј, некој ме расположил, па како сум почнал да, па пак ми дошле, па пак сум сакал, викам, па тоа е тоа, викам, не пишам доста, меѓутоа, еве сега, пак и со втора книга. Кога трет? Кога трет? И реков, идеме на трета. не, повеќе си не ја затвораш таа врата. Да, не, е, за, зашто да си ставаш граници? Да. Немам притисок да нешто го зборевме. Нели? Ако ти дуа инспирација, ќе дуа писател, читаш книги, ти убаво. Да. Иако да ви кажам искрено, например, ја пишувајки вака, нели, во Word ја пишувам и... гледам преходната имаше околу 200 плюс минус страни. Така и ова. И тоа сакам сега да кажам. И сега ја праќам на издавачи и имаше околу 100 страни, знаеш. И викам сега, ова е малце пократка ќе биде, ама па сега тоа е пак сум, има целина, има тема. Ова. И кога ми сега издавачот и ми вика, и вика ова е... пак има преку 200 страни, вика, што е сериозен обем, и вика... Ти како што... не знаеш? Епа не знае, во Word, веројатно ја поситни букви... Различно така, форматот куцал! Да, и се испадна книгава пак, и што е супер, баш сум среќен, пошто јас сакам да го повторам, тој пак е... Има доволно да кажеме човек да... Значи све си да ти тоа, нема тоа некој лектор, мектор, не, такви глупости... Лектор има... Да запази... Да запази, пошто тоа е поентата, значи издавачот... Литературно да биде се. Да. Меѓутоа, нели, тоа се ситници. 90, стилот е тој, да. Синтакса тоа, да, не, да, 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 не ти си, го да препишува на тебе некој стил. Значи, нели, кога пишуваат биографии... Познати ве, нели, спортисти и сите? Не, тоа да ти дам, ја еве ти тебе, ти ми пишуваат... Така, јас сега причам, ти ја раскажам, ти се ставио. Овој тие што ме знаат, еве, и Ева, која беше на промоцијата, што кажуваше, вика, она тоа го кажа, ја се видам да ја цитирам, вика, ова ти е као да разговарате со кокан на скалите, на кеј, најотворено. Најубаво е тоа. Па тоа, да, да. На Джамбазов книги, не за тој се продава, некако... Така, како народски напиша и народски, баш кому мога да си прешани. Плюс, ја па ја кажам... Тој е најубавиот начин на пишување. Да, да, ја сакам, читам книги и тоа сум си го зацртал како една од работите, како што треба да, не треба, како што сакам да спортувам, така сакам и да читам. Така мора и да читам. Ете, да, да, да. Меѓутоа, е, книги се напишани на
тој мој начин, стил, јас што сум си го формулирал и планирам така и да продолжам. Не сега да ја тука нешто читам некој наменски, па за од утре да го сменам стилот, па не планирам. Та, али само по-лошо ќе си напиш. Да. Нема да бидеш автентичен свој. Така де? Кокан, пред некоја време нас тука ни беше Дарио у студио. И ние уште не можеме да се соземеме од тој човек. Дај да го збориме малку Дарио. Ајде. Може, јас... Ти опиши го на првата трека на деку. Како? Ајде, твојата перспектива. Кај се најде ти моментот која прв пат го слуша на последниот резултат? Го помтиш ти моментот? Го памтам и го гледав моментот. Не знам што го памтам, да, го гледав моментот. Колку истрча точно у Валенсија? 2.08, не, чекај за Валенсија, 2.11.23, да. А Севиља е 2.08.25. Е, така. 2.11, кога истрчи, тоа беше... Тоа беше феноменално, си викав тогаш кога го направи тој резултат, леле, викам, како за 3 секунди не истрча побрзо за да биде најдобриот во историјата на екс Југославија. И толку се нервирав, зашо знаеки колку е тешко маратон да истрчаш, колку се тие резултати невозможни, колку се за наши, затоа што ние живееме тука. И тоа сме го зборели друг пат. Друго е ти кога ќе видиш некој дека го прави тоа и ти викаш, така на крај крајва и моето поглед. Ако можеш ти, можам јас, ама ти нема кој да видиш. Значи ти си тој што го правиш патот. Он го трасира сега патот. Да, го трасира патот, пак се ежам, нели? Нели ја. И сега јас викам, колко за 3 секунди не могу, а тој словенецот... Да, Македонец да биде. Да, словенецот... Ти текнува ли бе? Ја... Ми текнува, јас на Европско првенство во крос кантри во Белград 2013. Како се викаше? Кејжар. Кејжар, да, бе, да, ех, да. Бре, како не ми текна за 3 секунди. Седам ја, таму имаше едно, он тоаш беше во функција на официално лице, некој или тренер, со тој имаше еден... Добар дечко, Рок Пухар, ветуваше, ама очигледно... Ми текнула на Пухар, да. Дарио го надмена у секој поглед, секоја чест. И тогаш го запознав као, зашо порано, нели, маратонско трчање сепак и не било никогаш популарно, нели, да. Ниту имало, како што се други спортови, како што и ден денес, нели. 100 метри било да. Атлетиката, тоа е. Сакам да кажам, и тогаш го запознав. И викам, овој е тој човек, знаеш како ја го гледам, како Господ го гледав. И затоа, знаеки, викам, како Дарио не истрча за 3-4 секунди побрзо да го... И сега си викам, леле, изгли. Зашто по-друго ќе звучеше, кога ќе кажеш дека Дарио е во историјата, пошто секојаш екс Југославија, например, шо си ти Македонија, ајде спореди се со Хрватите, со Словенците, така, па и со Србите, нели? И викам, штета ќе остане, викам. Како за неколку секунди. И меѓутоа, ето, потајно во сите нас, и Дарио си кажуваш, имам и повеќе, можам и се тоа. Ама меѓутоа, знаеки колку е тешко, зашо едно е полумаратон на трчаш, ова треба да врзеш два одлични полумаратони, ќе те фати криза на крај, ќе си измориш. Да. И се сеќавам тогаш, требаше да одам на Хербалев настан, едукација, и са Бајле беше, дава Севиља, во Севиља, така беше, да. Дава на телевизија. И сега секогаш па тие преносите кои ги прават, само ги даваат првите два тројца и после ништо не даваат други, како да не постојат. Како да не трчале. Да, како да не трчале. И сега тој победи, не знам колку беше, 2-0... 3-4 нешто така. Победи, еј, викам, сега не може да знаеме, сакам одма да дознам колку ќе истрча Дарио. И сега таков се спремам и вака гледам у телевизорот, спремајки се за додам на настанот. И само гледам 2.07, па ќе даат некој инсерт како истрчуваат некој оденаш 2.08 и само го гледам Дарио. Леле, викам Дарио, 2.08. Онака викнав. Викам, ова е невозможно. Невозможно 2.08. И тогаш го дава на ранглиста, да, тоа е. Да, ама ја го гледам у камера, викам, еве го Дарио човече, викам дома Дарио, еве го. Не, шо, те гледаат кој ненормален. Да. И викам, вау, викам, 2.08. За 3 минути го будна Словен. Да, за 3 минути го скина. А ја го знаев Сретен Нинковиќ, не знам дали го памти. Како не е Нинковиќ? Сретен Нинковиќ, да. Јас сум се возил со него на времето во кола, значи, таков звер, так, он имаше 2.12. Во Америка имаше и тоа беше... Не замислим. Неверојатно, значи Нинковиќ беше... Кој ќе и крај на муаветот. Мислам,
нашава генерација. Тој беше да наредниот кејжар. Да. Тој ќе беше 2011 сега да иде. Е, така, да. Еве, конечно, нов рекорд на Балканов да падне. И плюс од секој, ништо. И плюс од секојаш хрватите, словенците, тие биле светлосни години од нас. И србите, нели? Ние сме, а Дарио постави нови стандарди. Дарио го гледаш, например, на Балканско првенство и гледаш како ги гази. Абе, човек... Значи, не трча он дефанзивно, он иде и ги гази. 2.08 е километар го остаи кејжар. Километар го има остаено. Не поиш. На 3 пейс? Е, па толку не, ама не е баш 3. 2.40. Јас како го доживувам тој резултат? Па имаше американци не, после тоа правеа нивниот избор за кој да иде. 2.09 истрача. Да. Значи, Дарио побрзо да, истрача. Да. Ама ја прво нешто што реков луѓе, ова е олимписка медаља. Ово резултат е олимписка медаља. Кипчоги не е 2.07 или која? Кипчоги сега која трчаш у Токио истрча 2.6.50 негде. Кипчоги е више у кризи сега. Ама не битно, ама не битно. Абе Кипчоги? Ама Кипчоги? Така. Тоа блиску си на Джордан, не знае бе. Абе олимписка медаља бе луѓе. Да, да, да. Медаља е тоа 2.08. Така што... Значи, не го победи он најдоброто време во историјата. Он го остаи километар. Километар! Значи, ти кој што си гледал на телевизија, Дарио, и да дремеш вака у 3 минути, уште 100 души да поминат, е, еве го кејжар, ај, добро, добро, браво. Е, тоа е. Леле ствар. Тоа е вака посликовито за луѓе што не знаат, нели? Меѓутоа, времето е... Јас, например, не сум се ни интересирал. Ама тоа статистички, не знам, веројатно е подобро и од веле сили, не знам, Русија или кои, значи многу не сме свесни колку да, е добро. Да, елит. Да, тоа елит, време елит. Подобро од многу држави кај што имаат финанси, кај што се вложува, кај што се инвестира со години, имаат традиција. Значи Дарио ги помести границите. А кога доаѓа првпат на трката таа тоа да, искуство. Е, да, не знам, тоа е перспектива. Тоа што се зборувавме. На кратко ќе го кажам да не сме да го кажавме минатиот подкаст, не знам ако сме го кажале не сте го кажале. Ќе ти кажам јас. За кога дое Дарио? Па тоа е Дарио. Не сте го кажале. Зборевме дека ги организираше на времето петките Дарио од Жабарот. Да. 2015 година организираме уште една нова петка и сега јас стартните броеви ги давам пола сат пред трка. Да. Не е она да ги даеш друг ден, па да си доат со стартни броеви, секојаш пред да ги поделам стартните броеви, а и ги знам луѓето по име, презиме, им ги давам. И ете, секоја старт на трката беше во 8.30, цела година, нема одстапки од тоа. И од 8 почнам да делам бројчиња, делам и оденаш се створи гужва, нели, и македонска работа у 5 до 12 сите да дојдам, нели, а да не дое порано да се загреје све. И така, угужва, значи со главата наведнат, да давам бројче, пишувам име, презиме, брзо зијам ново, давам бројче, пишувам име, презиме, зијам ново, вака така. И само, и вака, дигам другар му на Дарио, Дамјан, и он едно време трчаше, кратко да кажем, ама нема врска. И сега му давам бројче, и зијам вака другото бројче, и вака го давам, и само ми вика, еј, не, не трчам. И ја вака се вртам. Дарио, никој не го знае. И му викам, ти си другар на Дамјан? Да, викам. И знаев дека Дамјан живе во Илинд. Викам, и ти живееш во Илинден? И јас живеам во Илинд. И ти си дошол, викам, од Илинден до овде, во сабота, во 8 саат са бајле, а баш као во према, знаеш, не е дека у цоколи дошол и у кошула, и нема да трчаш, а бебе ти викам бројчи да те видам таму, пошто он тогаш 17 години. Значи, викам еве ти бројчи, иди таму. И така, тоа беше првата. И он победува таму. И он победува на 17.30 на петка. Да, 17.30 и пак се ежам. И само викам, тој малце му викам. Шо пиеш? Кој лажиш ти? Да, ти мене викам, да ме фармаш, викам. Ти мојеш овие други, викам, што не знаат трчање. Ја знам што е 17.30. Плюс 17.30 у Македонија? Така? Јо вика, не... Абе, вика, мајдете. Добра, сега не се расправам гужда, беше тука, треба да организирам трката, треба да ги прогласам, ова на сите тие работи. Викам, за две недели пак правиме трка. Дојди. И сварно, да, ќе дојдам. И за две недели пак доаѓа. Е, тогаш веќе знаеше се, пак трча, победува.
после 2-3 недели. И што време ја ги подобрува? На секое помалку се подобрува, помалку се подобрува. И тогаш Дарио целиот во ентузијазам. Значи, и јас горд да кажам у тоа време дека ете сум бил и најдобар да кажеме. И ме прашувам, му кажувам вака така. И вика како бе така? Па така викам нешто. Само мене ме прашува како бе, викам така. Знаеш, ако тренираш. А деве како бе ти подобро тоа. Ако можеш вака да тренираш, како можеш ова време да го направиш, викам. Можеш, викам, ама само треба, не е ова, викам, току така, треба тренираш. Напорно, нели, ти еш. Дека Дарио не тренира иначе, од да, трка за трка не тренира. Од трка за трка доаѓа, не е дека он тренира. Знамо да, тоа. Да, да. И така што сите резултати ги имам, ги чувам. Значи, и тебе диамантот ти доаѓа. Да, да, и видеа имаме од сите трки. Тогаш, имаш стварно? Сите, имаме, да. Леле, јако видео, е. Овакво, да, видео се, од се, имаме видеа, резултати, слики имаме. Кога ќе земе медаља на Олимпијада, сега да му ги прати компилација да се направи некој. Обавезно, па еве, може, затоа што тие работи, ете, ја не сум толку по техниката, ја ги чувам, например, на хард диски. Е, прати му да, да, да. Да меѓутоа, може да... Иам бројачи, да, ке да говорим, да направиме. И, ете, да се искористат, пошто тие ќе испаднат и, нели, убаво за... историски работи, да, нели? Зашо еве? Ја имаш ти твојата прва трка? А мало морги. Така. А се би дал да ја имаш. И... нели? Не ме пари сакам се расплачам. Да. Така или не мора првата трка. Твоите на пример лични рекорди или некои, нели? А сега живееме во дигитално време, кај што. Са ще раскажам ја мојата прва. Затоа знаеш, знам зашто сакам да ти раскажам тебе. Ајде, ајде. На метокросот, првата година од која загина, првиот меморијален, дане тркачкиот конј што неколку пати го имам спомнато, му е малски другар на Кокан. Да. Јас сум свежо почнат со атлетика и му идам на Дане. Дане е свеж балкански шампион на 3000 метра у сала. Тој тој што го бркаш у ствари? И ја му викам на Дане, абе Дане, ја поима немам како се трча, викам да идам по тебе. И Дане само гледа, вика... ако ме видиш. Да, скромно. Ние тргаме од железничкиот мост Влае. Да. Таму беше каменјари, какви патеки ништо, грмушки, каменјари и тогаш и Дејан од повреда се враќа. Да. А на Аце Кираджиев татко му стартер. Да, секогаш беше стартер. Он старта на старт и вози точак за да стигне на цел и таму го чека Лиле и да запишуваат. Да, да, да. Атанас старта. Ја да видам кај е Дане, Дане го нема. Прашина. Значи 2 секунди се крева облак, он така трчаше, облак, да, прашина се крева позади Дане. Дане првата гримушка веќе го немаш, стига пред Атанас со точок. нема кој на финиш да го запише Дане 12 нешто таму, не. Дека не е баш 5000 тоа. Некој 3 5 6 3 10 километар. И да има видео од тоа. Да, да, да. Ао, па сега. Да, да. И тоа ова е снимано, овој другарот што ги снимаше Огнен Бацарија, да го поздравам и него. Огромна благодарност, си тоа години више снимаше. Значи у тоа време имаше профи камера. Та ти значи, текне, не е вака со мобил, стварно е. Профи камера имаше таква, нели, држиш тоа. Значи и квалитетот е супер. И буквално целата трка е снимена. Го следеше или старт-финиш? Не, па старт-финиш. Ама го има на старт, го има на финиш, го има на прогласување. Значи има се, да, можеш да видиш тогаш конфигурацијата која има. Сега телесната композиција, каков звер. Значи тогаш со тие патеки, му ги памтам, мислам едни жолти му беа. Да, не знам кој бренд беше. Ама сакам да кажам, и тие беа некои трчачки, ама почетоците. Значи, баш тоа. Кој сплет на околности и судбина, да он почне да трча на 20, да организира трки, да другар му го буди Дарио, да не сака да оди, да стане, да не сака да држа, ти да му кажеш трчај, Кокан да му каже трчај на емизи. Еве го, зашто трчам за тебе. Тоа е, значи, јас тогаш која давав изјави, ја па ја кажам, 2013, 14 и 15 беа моите убедливи години, зашто јас тогаш победував на сите дисциплини. На сите што ги трчам. 10K да, поло, 10K, да. 5K, планинско, крос-кантри, полумаратон. Сите учествував и сите победував. И нели на телевизија ќе ја прашаат, кои се твоите цели и ка. И ја викам, па јас сакам, ете, нели,
вери коректно, некој друг да дојде да да ги помине, што јас у тоа време јас ги имав тие најдобри времења, на пример Тренда Филов имаше на полумаратон побрзо, ама тој више не трчаше. Да, да, 1:12 ја трчав, 1:12:00 ми беше рекордот. Тоа никој го немаше на полумаратон. И ја викав, е, сакам еден ден некој да дојде да ги, ја не кажувам дека јас сум заслужен за успесите на Дарио, меѓутоа Дарио тука почна. Абе, Огинот така, да се роди е... Да, да, да. Некад многу поважен од си остан. Абе, со најкритичниот момент го почна муабетот, а тоа е да видиш некој дека го направил тоа. Тоа. Ние, ти кој си бил, што сме, ние трпе сме го гледале, е, Тренда Филов. И тие времења, 2.25. Е, така, ама 2.25? Ама наредните деца сега што ќе гледаат, Кокан? 2.08 ќе гледаат, 1.04 полу. Утре 1.02 полу. Дарио 1:03 полу трча на 2:08 и не му се призна зашто не е на официјален полумаратон. На маратон трча побрзо. Да, да, да. Значи, тоа е тоа. Тоа е, сега реперот се помести. Да, не, и тоа не се помести. Оо, се шутна. Види, дај Боже, дај Боже. Сега ќе биде кој тренира атлетика ако не носиш олимписка медаља и ти. Да, да, да. Ќе биде ко Србите. Да, па и тоа треба да. Да. Иако па ќе кажеме, ова е индивидуален спорт. Тешки се условите, нели? Тешки. И дај Боже да се роди и друг Дарио. Кај трчат тие кеници, те не заебавај. Меѓутоа, еве јас ќе ви кажам еден муабет. Со еден дечко, почнав имиња да заборам. Многу трчаш? Не, него многу народ има. И тоа е изградно, да. Може и ќе ми текне. Може и да го најдете на YouTube. Го запознав еднаш кога бевме на... Европско или светско првенство беше, не знам. И тој беше тренер на Хрват, ама го ангажира турците. За нив ги тренираше. Меѓу другото и триатлонец. И сега ќе ти раскажам, може и го знаете, може се се слушнале неговата приказна. И тој се тоа достигнува, тите тие успеси, и ги има тренирано светски атлетичери, кеници, Еритреја, Етиопија, он им беше нивни тренер и има освојувано значени, значи на толку високо ниво. И едно време му доаѓа до овде и се повлекува од се тоа и отиде во Хрватска, во едно село, значи сам направи куќа, што се вика, од кал, значи таков филм. Назад се врати. До толку, да, до толку. Зашо го кажувам се ова? Ова го кажувам зашо он во тоа време ја немав запознаено друг човек кој што директно тренира во Кенија, во Етиопија, значи на тие места. И јас го прашував, зашо сум, нели, атлетичар маратонец, како бе, викам, бе, што е условот, викам, како може, знаеме дека генетика, надморска висина, услови, ама тие се, викам, сиромашни, нели, тие немаат услови некои. Е, па, он тогаш, тој тогаш ми го кажа ова, вика, тие таму, спорт број еден е трчање. И тие или ќе трчаат и ќе имаат живот пристоен или малку подобар, или ќе бидат сиромашни. Тоа е патот за успехот. Да. И они, како што кај нас, секој втор, ако не ќе нешто друго да работи, работи у кафич, пример, зашто знае дека тука има екзистенција и може да тера, тоа е како прво нешто што... Кај нас у партија ја бара. Добро. На патарина. Добро. Значи, така е таму и трчањето, вика. Излез од ситуацијата, да. Не, вика, дека ние немаме. Немаме во Европа, вика. Ама некој што е, вика, потенцијал светски, работи у пекара, вика, вера. Затоа што ние немаме доволно луѓе што пробуваат. Да. Еве го доказ Дарио, секоја чест. Значи, он докажа дека белец, дека човек што трча во Илинден, што трча на кеј, може да направи светски резултат. Епа, тие се километрите. Тие се километри. Тоа е што перицата, тоа е саатот. Ама, тоа ми беше поентата. Тоа е доказ дека не, дека они се над луѓе. Ништо, на крај он ништо. Гази на тркана, колку црнци имаше позади. Колку африканци имаше позади, кои што се тие, нели, по дефиниција најдобрите. Да, да, да. Еве, дали се најдобрите. Така, така е, така е. Така да, тоа е нешто што е најбоји, дај Боже да има и нови, како Дарио, нови како нас, што ќе прават се тоа и да одиме напред, сите да одиме напред, тоа е и идејата, нели? Да.
пред да почнеме, ми спомна едно интересно ново хоби. Bird watching. Наблюдување на птици. Не сум тачен. Ова не го праеше пред две години која зборевме. Ова е... Кажуваше дека... Која да. Не слуша за музика, е, забележува так. Ствари. Да, ама сега сум на next level. Ама ти е... анализираш птици дека си ги запишал кофиц. Прераснато ти е веќе во малце поголема пасија или интерес или хобија, не знам што е, ти ки ни раскажеш, ама... Ај баш ова е интересно, ја само од Англија и такви предели имам чуено за bird watching. Па еве сега ќе ви кажам, например. Еве да речеме во втората книга. Имаш текст што се вика кјук. Кјук. Кјука. Кјук, да. Добре. Ме прашам после. Нокните чапи. Значи... Имаш раскази со имиња на птици? Со имиња, да. Дрвото на кормораните. Тајната на птиците. И да не ги барам са и другите. Така. Е сега, што е идејата? Ете, тоа што сме го спомнале во минатиот подкаст на кратко. Само мал вовет и сега ќе продолжиме, нели? Едноставно, еден убав сончев ден ми се расипа музиката за слушање, MP3, ај шафал тие малечките. Имав две. Викам, имам друго. Зевам другата, па што ја да трчам без музика, беше незамисливо, што ќе правам со себе. И ми се расипа и тоа. И викам, и како се? Немам. А да купам, немаш, имаш некој голем. Јас сакам нешто многу мало, минијатурно, не ми смета. И додека нарачам, текам на другарен од Германија, му нарачував, па додека стигнав, некај нас немаш, а не кеам со телефон да трчам. Ја несвесно почнав да слушам звуци. И почнав оние сите птици што ги гледаме, што не се врапчиња и чавки, нели на кеј, и ги знаеме и патките. И да, голуби и гаврани, да, тие што да. Си шетаат од парк значи, до... Жареса, и гаврани. Да. И гаврани нема кај нас. Гаврани има у планина. Што се тие кај мену аеродром? Е, тие се чавки, врани. А врани се тие. Кои што се цели црни се полски. Да, или сиви врани. Страчки. Значи, шо, со бело што е. Тие се тие. Гаврани нема. И така ја почнав да викам. Еј, е неа црната патка. А тоа у ствари не е патка, тоа е голем корморан. Така викав и онаа голема на патка што е издолжен вратот, тоа е чапија. И несвесно, значи ми се роди таа љубов кон птиците. И ете поздрав до сите птичари, мои другари, фотографи, поздрав до цело македонско еколошко друштво. И така тоа се ни влезе. Си се имате значи колектив. Да. И ме поврза и ми вика па иди дружи со луѓето. Ја викам, па супер, баш ми е драго. И добрата работа е што јас нон-стоп сум на терен. Да, со тренингов. Јас сум нон-стоп на терен, така. Сите тренинзи ми се надвор. Ја нон-стоп почнав да слушам, да гледам, па да разберам дека има голема бела чапија, има мала бела чапија, има сива чапија. И сите тие ги има тука кај нас. И сега ги разпознаваш? Ги разпознам. Ние не сме свесни што е нашето обкружување. Затоа што цело време сме нешто брзање, па у телефон гледаш, па нонстоп стискаш, па нонстоп си со музика у уши, нели да избегаш од секој дневие, у ствари секој дневие тоа е прекрасно. Особено на кеот, особено на паркот, во парк, особено гази баба, на водно да идеш, а и меѓу нас, значи има неколку вида на врапчиња, што ја не сум знаел. И сега ден сум ги заборев кои се. Има нели врапче, мислиш? Не. Врапче. Има повеќе видови. Да. Имаш мали птици, кои што значи, не сме свесни дека постојат. И на тој начин се навлеков и кој што прави се, ајм зборам, ќе збориме на тренинг, нели, кој што да трче, денеш, еј, викам, чекай, е, не. Што бе? Еа чапијат. Чапија ми се омилени. Еа, викам, нокината чапија. Абе, вика, иди бега. Абе, викам, нокината чапија, навечер искача, викам. Сега е пер... И онака седам на тренинг, стоам там, и гледам си да тренираат ово, не. Почна да искачат. Значи има период од денот кога тие се активни. Кјук, што ви реков. Кјук. Што е тоа? Она што пре на вечер. Тоа е буф. Тоа е буф. Да, малечко буфче. Да, и ја мислев да буфчиња живеат у планини, нели знам. Тоа е до нас. Тоа е, да, значи, да. Тоа може на дрвото што е кај тебе дома да го има.
И тоа е малеска прекрасна птица. Значи ние не сме спешни. Чекај, ќук е друг збор за буф? А, да. Или да, вид, да, или вид на буф. Да, да. Okay. Значи има различни видови на бувове, нели? Не знам. Ја не знам до толку, ама се интересирам. И на тој начин почнав да станувам свесен. И сега меѓу другото што трчам, значи порано на пример цела таа посветеност никогаш не сум застанал на тренинг да се поздравам со некој што се вика, но тренингот не смее да пати. А сега кога ќе видам на пример, кога ќе видам чапјата и трчам, а викам, и ќе застанам и вака гледам и се восхитувам. Затоа што на пример сивата чапја е огромна. На крај крајва ние овде имаме и штрко и меѓутоа на овој дел на кеот ги нема. Да, штрковите се понатак. Илинден понатак. Да, да, да. И а штркот е поголем од чапјата. И практично сивата чапја е најголемото существо што лета, а е тука у нашава околина, да кажам. И огромна е. И онака не си свесен дека таа цело време била тука. Ама ние гледаме некој да не сгази со точа, гледаш да не свиткаш нога, гледаш некој друг си правиш муавет и не ги спознаваш работите околу себе колку се прекрасни. И на тој начин се здружив со екипата. Ете имаме супер дружба, одиме и на птичарење. Е, тоа ќе те прашав, да, дали идете на други места? Нешто по-екзотично имате видено? Еве, да. Сега ќе ви кажам. Дека имам беа орли, имам гледано, да, јастреби. Да, да. И, например, јас бев неколку пати како волонтер, има зимско броење на птиците. Броење? Броење, да. Идеш на водните површини во Македонија, тоа си го прават професионалците од Македонско еколошко друштво, тие се, нели, биолози и секакви професии, стручњаци за тоа. И се бројат птиците, например. И броиш, например, на кеот на Вардар, тој ден, колку птици имало од таму до таму. Броиш на Велешко езеро, колку птици има. На Мантово, броиш колку птици. Дојранско, броиш Преспанско. Броиш во Гевгелија, Ѓол се вика едно место, како мочуриште, кај што таму има исто птици. И се бројат, например, водните птици. Добро, како ги броја, тоа може да. И лјадници да бидат. Лјадници, да, епа има правило како се бројат од нели, тие денови и тогаш броји, да речам, и цел свет или цела Европа. И се прават статистики. И после гледаш, например, кај нас дошол голем северен нуркач. Тоа е една патка, да, која што, ете, знае, да има и на нашиот кеј. И се, например, ние мислиме само овие патки, што ги има, машко и женско, нели, ако е зелена главата, пример, by the way, е машко, ако е со кафеаво, е женско. Ама, не си свесен дека може да најдеш голем северен нуркач тука и сега за вас може ништо не е тоа, ама тоа е за тие што птичара, тоа е убав податок. И така што... Што птичара? Да. Значи, си има, значи, они нон-стоп се на терен, нон-стоп гледаат најразлични птици. Меѓутоа, еве, исто имаме тука, во непосредна близина, на само 3-4 километри од центарот на градот, езеро Стајковци и Стајковско езеро, тоа е едно до друго, или го викаат Железарско езеро. Тука преку 90% од птиците у Македонија знаат да слетаат привремено. Дури, сортите? Да. 90% да, сорти? Дури имаме и фламинго, јас не лично, ама пријателите, другарите, фламинго има тука за станат. Е, кој би реко, фламинго на 10... Епа има нешто што и ние секогаш се чудиме, ја не сум биолог, нели, да образложам, меѓутоа има нешто што ги привлекува. Меѓутоа поентата е... Се збунило со некој штрк. Да. Поентата е дека не сме свесни какви убавини има околу нас. Нели, овој динамичен брз живот, ние не ги воочуваме. Еве, например, во парк, исто почнав да ги разпознавам, имаш различни видови клукајдрвци. Секој ден тие клука, и се имаш... среден, имаш голем, имаш зелен клукајдрвец. Имаш црн клукајдрвец, не ги знам и точно да ги кажам. Ама то, имаш една птица, се вика лазачка, таа иде вака вертикално, и затоа се вика лазачка. Така лета? Не, така се движи по стеблото. По дрвото? По дрвото, не е интересно. И сакам да кажам, и се ова сум го приметил, трчајки. И од како си се заинтересирал? Од како се заинтересирал? И од како, да, значи кајки фокусот си уште нешто книги по дома, интернет, има, тоа, да, да, читаш. Да, се дружам, направивме група на Facebook птиците во Македонија. Да. Е, може, ако ви интересира, влезе до групата и се има слики, фотографи прекрасни, има луѓе што се или професионалци, ентузијасти, значи споделуваат слики, значи неверојатно богатство што го имаме, а не сме свесни.
Еве ти и наслов за трета книга. Здравје Боже. Ти си им како агент бе, што ти е секој ден на терен. Епа, тоа да, да, да секој ден на терен, дури, агент. Дури сум многу среќен дека успеав да лоцирам каде има гнезда на нокни и на бели чапи во околинава наша. Гнезда? Не, да, нема да го споделиме. Та не, да. Меѓутоа сакам да кажам дека прво јас се чудев каде викам од каде доаѓаат, зашто енигма е. Чи ти ја гледаш птица од тука и не знаеш кај ќе отиде. Најно вие на пример чавки е враните ги гледаш секој ден нели на дрво да се лом прават доле или дремат по тераси по згради. Да, јасно е. Еве на пример ветрушка. Знаете што е ветрушка? Сокол, нели? Сокол, нели ти вика е како ветрушка си. Аха. Е, кога ќе трчате следен пат, видите една птица, на пример, ја има на кеј. Ако дува навака ветрот, таа е контра ветрот. Е, што стојат у место? Е, уместо, е ти гледаш, ти е се ветрушки. И таа гледа доле, тоа е сокол, нели? Тоа е сокол. Тоа е сокол, гледа доле да фати плен некој. И во место. Она намерно стои у место. Ја секад сум мислел ова се збунила нешто, дури текне сега дека не дека не лета у ствари да сврти. И ете, ете, на пример, каква меѓу оние муавети како ја одржуваш, нели, мотивацијата и дисциплината, како си наоѓаш типс енд трикс, некој, да. Ејо. Си наоѓаш на работа. Идам. Ти се ајде два и чекаш да видиш што ќе видиш денес. Доаѓа една од причините што сум станувал рано, зашто кога си иде на птичарење, како рибариве, идеш што порано. Така е некое правило да кажам, зашто тогаш... Пред изгреј сонце. Да, и кога ќе изгреје сонцето, мислам непосредно кога ќе се роди денот, зашто веројатно предпоставам дека и тогаш, не сум ја стручник, па ќе кажам, дека птиците го имаат тој мир, нели нема раздвиженост на луѓе она, и тогаш сануваат и од спиење. И например, ја, например, кај нас чапиите, се плашливи птици. Например, у Холандија се шетава вака пред тебе. Да. И сега, например, рано наутро приметив дека можам да ја видам сивата чапија. Дури знам на кое место е и ќе дојдам специјално и попалека ќе дојам, ќе застанам и ја гледам. Леле, стварно. И тоа ми е, тоа ми е... Ти го прави денот. Тоа ми го прави денот. Сега ме подсети, ја еднаш така на кеј апла на сред тренинг, у воздух да. Некој од овие поголеми, ве, значи сега не биле гаврани, джами, не, да. Не смееме гаврани. Да, врани се тоа. Некој од овие црни, ве, сиви, ве. Е, во лет да. Зграбчи врапче. Што збори? Во лет вака го зграбчи, со се него унозе на земја и дан-дан да. Два пути со клун да. И парто врапче во крвиште. Тоа е соколот. А вие се, враниве се тие паметните што си ишо... Враните се многу паметни. Да, тие се многу паметни. Они се тие, они така? Се, има тие што видеа. Кршат ореви? Е, тие се. Е, гледаш како си приметил? Има, јас да, да, за нив имам читано. Да, ако да. Му даваш за јадење некој пати и ти станува другарче. Еј, да, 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 да. А ако па му наштетиш, ги собира други, може да ти... Тие па памти. Памти па врати биле многу гадна птица. Зло памтило. Ама па и враги се добри. Тие се, да, многу... Значи, кои се тие? Интелиген. Врани. Е па врани, да, ја гаврани. Што ги викаме гаврани. Значи, или цели црни, тие се полска врана, ако е со сиво. Е овакво сива врана. Okay. И тие се најагресивни. И тие на пример, ете ги напајат и чапијата тука кај нас. Значи чапијата реално е по физички силна. Ама они избегнуваат, дури има една таква приказна, нели, кога чапијата го напаѓа орелот. Значи тие сите ги напаѓаат. Такво им е речеме во крвта веројатно. Се курчу. И сега напаѓа, ама орелот не се замара со чапијата и лета повисоко. И кога ќе дое до ниво да, кај што кисло. Враната нема да може, она се така, откажува. Така. Значи, нели символика дека биди над ситуацијата. Не да, дозволувај, да, да. Ако фрлаат со камења по тебе да се вратиш и да им ги фрлаш камењата, нели, собери ги направи зид. Да, така, да, да, да. Така, например, истото, ете, тоа ти шо кажа за, за дека враните ќе се кршат качи орев, горе. Да. Се качи, ќе најде орев, ќе се качи горе, го фрла на асфалтот, ќе падне, ќе се скрши и доаѓа го јаде. И ја, например, тоа сум го приметил исто предходно, со музика ништо не приметил. Да, и еднаш, не еднаш, тогаш сакав да тестирам, застанав, она го скрши, ја застанав на страна, и отиде, и ја и отидов. Да не може да го земе, само да сакав да истестирам колку се паметни.
и намерно видов дека се трна, се вратив јас. Оп, нас. Се врати и таа. Да. Си го помти. Да, да. А дури интересно, еве, што случка, случка ми се случило. Верверичките во парк, например. Они собираат ореви. Аха. И ги соберат оревите и ги закупуваат. Јури, и ги закупуваат, да. И закупуваат за зимно време или неко, као зимница си прат. И тоа им е фокус. Зима го закупува, го затвара и си продужува. И врани ве, паметни ве, ќе ја види верверичката, ќе ја остави, ќе ја закопа, ќе си дојде, ќе се земе. Е, си го скрши. Тоа е, тоа е убавината, да. Убавината на трчањето. Убавината на трчањето. Кога така ќе си го сватим, нели, сега збориме за трчање пред се, ете, вие може да кажете и други приказни, слични, меѓутоа, во све може да се најде убавина. Така е, така е. Ако ја бараш. Да. Кокан преубав муабет и пред две години и сега, стварно ми е мило вака што си правиме кетчап од време на време, ме исполнуваш суба и приказни, верувам, и другите луѓе ги исполнуваш. Честитки за книгава, јас ќе одам да си ја купам обавезно, минатиот пат бев поспремен, си ја прочитав пред да ми дојдеш, ама ова го снимаме, ептен, скорен, нема в кога да ја земам, ама обавезно ќе се ја земам. Хала многу. И секако препорачуваме на сите, кој што кажа ти, трчаш, не трчаш, да, читаш. Вреди да се читне вака нешто интересно. Да. Тоа е тоа, Жаре. Кој ќе те заебаваат и станал као кокан, знаеш дека. Тоа е комплимент. Кој е комплимент за тебе. Честит ги за двете книги, фала ти што дојде и фала за се што правиш. На истата мисија сме, да, на различни патеки сме. Да, да, да. Фала ви најмногу и на вас, дечки. И како што кажав, драго ми е што тогаш бев уште на почетоците. Гледам се, пак е повторно прекрасно студио. Ви посакувам да си ги реализирате и вие вашите цели поврзани со подкастиве. Да има и многу нови проекти. И сите заедно на секој на свој начин да придонесеме да се развива спортот. И тоа е тоа. Ви благодарам. Фала, друже, птен, поздрав, чао. Чао, чао.